не е возможно после завршувањето на давање дипломи, минимум 30 минути ви се доделат сликите. Долу сте нервозни, значи, ако сакате фотографии да земете одма, мора да. Да, ама знаеш како, и најмногу, извинете, ќе Професори, драги дипломци, магистранти, почитувани родители, пријатели и гости. Денес сме собрани овде да го прославиме овој свечен и неповторлив момент, официјалното доделување на дипломите на дипломираните и магистрираните студенти на Правниот факултет во Кичево. Имам особена чест и привилегија да се обратам пред вас во име на сите оние кои што денес го слават својот труд, посветеност и успеси. Овој ден е символ на успехот што произлегува од знаењето, но и од пожртвуваноста. Секој индекс овде раскажува своја приказна, за ноќи поминати над книги, за дебатите во предавалните, за првите стажирања, но и за соништа што почнуваат да добиваат свој облик. Сепак од денес, вие не сте репрезент само на самите себе, на вашата индивидуална истрајност и труд, туку станувате и огледало на овој факултет и на нашиот универзитет. Вашите постапки, професионализам и интегритет ќе зборуваат за квалитетот на образованието што го добивте тука, но и за вредностите кои ги носите со себе. Секој чекор што ќе го направите во правниот свет, било како адвокати, судии, правни советници или државни службеници, ќе биде одраз на она што сте го научиле во овие ѕидови. Гордо носете го тоа знаење, но уште погордо носете одговорноста која што доаѓа со него. Во името на нашиот универзитет го поканувам поканувам професорот Горан Илиќ да ви се обрати. Повелете, проректор. Благодарам, почитувана колешка, почитувана деканка, почитувани продекани, почитувани професори, почитувани студенти на Правниот факултет Кичево. Од мое лично име, како проректор за наука на Универзитетот „Свети Климент Охридски“ Битола и од име на ректорот, професор доктор Игор Неделковски, ви честитам за успехот кој што го постигнавте и заокружен на денот денешен. Доделувањето на дипломите претставува само символ, манифестација на новиот почеток. Почеток кој што го испишувате самите преку капиталот кој што сте го стекнале на овој факултет. Добродојдовте во нашата алма матер. Овој е мој факултет, мој матичен факултет. Можам да кажам дека нашиот факултет нуди многу можности и нуди она што е најважно за една високообразовна институција. Тоа е знаење. Нашиот факултет, покрај редовните активности, апсолутно апсолвира и воннаставни активности кои што имаат за цел да го доближат студентот до она што значи практицирање на правото како наука и практицирање на правото како вештина. Бидете сигурни, бидете убедени дека денес со оваа диплома вие добивате таа златна белегзија, го добивате занаетот. Не случајно се зборува за правото со пиетет и за правната професија со пиетет. Значењето на нашата професија како правници подразбира и општествена одговорност, подразбира служење на заедницата и подразбира доживотно учење. Ова денес тука не претставува крај за вас. Тоа значи нов почеток, како што кажав. Учењето е карактеристично за секој правник, секој оној кој што сака да ги достигне висините во сопствената професија. Но од друга страна, тоа подразбира и развивање на сопствената емоционална интелигенција. Правникот мора да ги осмислува, да ги промислува меѓучовечките односи, општествените појави и нивното влијание врз човекот. Ние како правници партиципираме во општеството, партиципираме во државата и го креираме она што се нарекува еден социјален наратив во кој што ние како такви имаме чест да бидеме директни учесници. Јас не би должен многу, уште еднаш честитам за досегашниот успех и посакувам многу успеси понатаму. Ви благодарам. Сега ја покануваме деканката, професор доктор Светлана Велјановска. Почитуван проректоре, професор доктор Горан Илиќ, почитувани продекани на Правниот факултет Кичево, почитувани вработени, професори на Правниот факултет Кичево, почитувани дипломци, почитувани магистранти, наши студенти, почитувани роднини, пријатели, почитувани гости. Денешниот ден претставува значајна пресвртница во вашето академско и професионално патување. Ова е ден што ќе остане длабоко врежан во вашето сеќавање како символ на еден завршен циклус, но и како почеток на една нова етапа во вашиот живот, полна со предизвици, одговорности и со нови можности. За некои од вас, денешниот чин претставува олеснување по долгогодишниот вложен труд, а за други символично затворање на едно поглавје од вашиот живот. Но за сите вас, ова е ден на гордост. Ден кога одаваме признание на вашата упорност, дисциплина и на вашата академска зрелост. Како ваша деканка, но пред се како ваша професорка, со чувство на искрено задоволство и почит, сакам да ви честитам на вашите достигнувања. Во текот на студиите, вие не само што стекнавте знаење и вештини, туку изградивте способност за критичко размислување, аргументирана анализа и почитување на правните вредности кои го сочинуваат темелот на правниот поредок и правдата. Дипломата која денес ја добивате е символ на сите часови поминати во учење, истражување и самопрегорна работа. Таа е потврда за тоа дека сте подготвени да ги примените научените принципи во службата на правото, во службата на правдата и во јавниот интерес. Правото не е збир на норми, тоа е жив систем кој се разбира преку вас, преку вашата совест, преку вашето знаење и преку вашиот интегритет. Секоја ваша испитна сесија, секоја обука, секое академско искуство беше дел од мозаикот кој ја гради вашата денешна професионална личност. Денес вие повеќе не сте само студенти, вие сте дипломирани правници, магистри на науки, идни судии, адвокати, сѐ она што сакате да постигнете во вашиот живот. Улогите во кои ќе се најдете во иднина се многобројни, но вашата основна задача останува иста: да го штитите правото, да го унапредувате владеењето на правото и да придонесувате за едно поправедно општество. Би сакала да кажам уште нешто. Овој денешен чин, примањето на дипломите од ваша страна, не е само ваша заслуга. Зад секој ваш успех стојат вашите семејства, вашите пријатели, ние како ваши професори, вашите ментори и вашите соученици, студенти, односно вашите колеги. Нивната поддршка и доверба беа важен дел од процесот на вашето академско созревање. Затоа упатувам искрена благодарност во ваше име до сите оние кои што беа дел од вашиот пат кон целта. Почитувани дипломци и магистри, овој денешен чин е вашиот нов почеток. Знаењето што го стекнавте кај нас, на вашиот правен факултет, претставува темел, основа, но не и врв. Продолжете да се развивате, да се усовршувате и да останете доследни на вредностите што ги застапуваме како факултет и како академска заедница. Нека секој ваш чекор напред биде исполнет со професионална одговорност, човечка емпатија и со стремеж кон правда. Вие сте носители на промените што ги посакуваме во правниот систем и во општеството во целина. Во име на Правниот факултет, на сите вас денес, 28 магистри на правни науки и 37 дипломирани правници, ви упатувам огромна честитка за постигнатиот успех и ви посакувам многу лична и професионална исполнетост и задоволство. Никогаш немојте да заборавите, вратите на Правниот факултет секогаш ќе бидат отворени за вас. Од сега натаму, вие сте наши горди дипломци, но и амбасадори на нашата институција секаде онаму каде што ќе продолжите во вашиот живот. Честитки уште еднаш од сите нас и нека ви е со среќа во секој ваш иден живот, во вашиот приватен и професионален живот. Ви благодарам. Почитувани студенти, секој дипломиран студент денеска овде е победник и секој од вас вложи труд, време, посветеност и енергија за да стигне до овој момент и да го добие овој свечен лист хартија, што е доказ за знаењето и истрајноста што сте ги покажале во изминатите години. Во тоа име го повикувам проректорот Горан Илиќ да ги додели првите дипломи на нашите дипломирани студенти. Ја повикувам студентката Катерина Велјановска. Сакаме на фотографија. Остани така да ви Студентката Славица Димовска. Thank you. Врати се, се потпишеш. Славица, уште еднаш. Воедно ја поканувам и претседателката на Факултетското студентско собрание да ја додели плакетата на најдобриот студент на генерацијата и да ви се обрати. Почитуван проректоре, почитувана деканке, почитувани продекани, ценети професори, драги колеги и колешки, почитувани гости. Денес стоиме заедно на прагот меѓу минатото и иднината. Денес гледаме назад со гордост и напред со надеж. Чест ми е како претседател на Факултетското студентско собрание да ви се обратам на овој значаен ден, кој не е само свечено за доделување на дипломи, туку символ на голем труд, истрајност и зрелост што ние сите ги стекнавме на нашиот факултет. Во име на студентите, сакам да изразам длабока благодарност кон раководството на нашиот факултет, професорите и административните работници. Без вас, ова наше патување немаше да е возможно. Посебна чест имам денес да доделам пофалница за најдобар успех во студирањето на Катерина Велјановска со среден успех од 9,1. Твојот успех не е само број, туку доказ дека трпението, упорноста и љубовта кон знаењето навистина прават разлика. Честитки и ви посакуваме многу успеси во иднина. На крај, до сите вас, магистрирани студенти и дипломирани студенти, наши колеги, да ви честитаме и да ви посакаме многу успеси во иднина. Од нека овој ден остане во вашето сеќавање како еден од најубавите моменти во вашиот живот. Ви благодарам. Уште еднаш. Thank you. Со доделувањето на дипломите на останатите студенти, Дијана Кондинска, Бојана Карапалевска, Елена Коруновска. Вие сте? Јас сум Бојана. Бојана, бека, ќе сликам по два пати за бека верзија, супер. Повели да се потпишеш. После потписот гледате во мене. Ајде, одма гледајте во мене. Гледајте во мене, Бојана. Јасмина Иванчик. Декан. Наталија Кирова. Марија Талевска. Марија, ќе ви направам фотографија. Добро, ќе ви комата кон мене. Добро, супер сме. Декан, уште еден. Супер. Повели да се потпишеш? Добре. Прво во мене, Марија. Во мене, добро. Девојка. Изабела Димовска и Тифа Гугачовска. Станоја Станојовски, Оливера Ангелеска. Супер. Марио Илиевски. Андреа Силјановска. Андреа? Уште еднаш? Супер. Алмедина Даутовска. Викторија Павловска. Остани така. Супер. Виж, остани, што Браво. Маја Христовска. Супер, дека се извинувам. Јована Петковска. Уште еднаш. Супер. Христина Јолеска. Петрова Дона. Уште еднаш. Супер, повелете. Евгелија Мицевска. Ај, во мене, девето. Симона Талевска. Повелете. Менде Бубковски. Марија Исакова. Магдалена Ристеска. Фатмина Дурмоска. Сузан Мерџановска. Викторија Костовска. Габриела Јанчевска. Николина Дојошевска. Ирена Кајдарџиева. Андријана Килевска. Наталија Цаневска. Марија Пановска. Ана Марија Божиновска. Супер. Матеја? Матеја? Сега преминуваме на доделувањето на дипломираните студенти на втор циклус на студии. Кристина Трајановски, Марија Касниовска, Хулја Бешија. Декан, само да сменам муниција. Да, ова е веќе нешто друго. Друга категорија сте. Остани така. Остани, остани, госпоѓо и господице. Остани така. Ве молам, декан, остани така. Да, само да видам со сменјавањето на муниција. Све така. Thank you. Само. Симона Јаковлевска. Не, не. Санела. Ајде, остани така. Елизабета Андреска. Сања Бошалеска. Трајко Марковачев. Thank you. Ела си вам, ела си вам, ела вам, кај што се потпишува. Николина Чагаровска. Ангела Пишмановска. Остани така, господине. Декан. Сефалдин Емини. Остани. Земи ја картицата. Остани, господине, господине. Да. Ајде, господине, завршиме со. Господине, момент, ајде, Ајде само малку поназад за деканот. Добро. Господине, уште еднаш. Господине, момент. Симона Ѓончевска. Трајче Стефановски. Ружди Шемо. Еди Азис. Елена, Елена. Виолца Оџа. Господине. Георгина Ристевска. Кристина Димовска. Декан, уште еднаш. Марина Костовска. Александра Тришовска. Помини се само. Помини се. Бобан Павлески. Уште еднаш. Симона Дејковска. Зорица Ела, ела, врати се, Илиевска. Врати се, ела, ела. Надица Богеска. Јасмина Тасевска. Дурим Калики. Жарко Симоновски. Стефанка Ивановска. Толку беше дозволено? Почитувани студенти, како што ја затвораме оваа церемонија, сакам да ви се заблагодарам на сите за вашата посветеност и напорни години. Денес не само што го завршивте едно поглавје од вашето образование, туку се подготвивте да го оставите вашиот траен печат во светот на правото. Секој од вас е на прагот на ново патување, но не заборавајте дека правото не е само кариера. Правото е повик да се биде дел од решенијата, да се создаваат можности и да се борите за правдата. Секој ден ќе биде нов предизвик, но и нова прилика да покажете сѐ што сте научиле. Вашето образование и академски успех да не бидат само лични постигнувања, туку и придонес кон подобро општество. Нека секој успех што ќе го постигнете ве потсетува на оваа приказна, а секој неуспех да ви биде лекција која ќе ве направи посилни и поодлучни. Честитки за вашата диплома. Браво. На факултетот. Зоки, добро, фала. Остани да видам што сликам. Јас сум добар. Сакам да станете еднаш сите. Господине? Да, не се брзам јас. Ајде, остани, ве молам, така, остани уште еднаш. Земете ги капите во вашите раце, ќе одиме на еден, два, три и фрламе. Убава е сликата кога гледате во својата капа кај што фрлате. Еден, два, три, фрламе. Декан, гледаш ваму, декан. Thank you. Се надевам.